Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ денеска одржа свој прес, во кој упати низа обвиненија до владините служби. Во време на пандемија, кога е најпотребно, Штип и регионот останале без боци за кислород, а една иста маска се употребува за повеќе болни лица. Без одговор од Министерството за здравство и надлежните, болните чекаат на милост од вработените, дали ќе го добијат или не потребниот кислород. Почитувани, пискотници се слушаат од ковид центарот на Источна Македонија. Болните од надвор се молат за легло повеќе, а болните внатре за кубик кислород. Сведоштвата на вработените, болните и нивните роднини говорат дека состојбата на инфективно оделение е катастрофална. Денес Штип останал без боци за кислород, кои дури и доколку ги има, не се соодветно оперира со нив. Клиничката болница не располага со централен довод за кислород, која ја прави зависна од овие боци. Меѓутоа, во случаите кога на пациентите им се дава неопходното количество, тоа се врши на опасен начин. Поради непостоењето на регулатор за кислород, кој чини само 50 евра, пациентите добиваат несоодветна количина од овој гас. Освен тоа, една маска се користи за сите пациенти болни од ковид, а неретко и нема можност да се опслужат неколку пациенти одеднаш. Очигледно, пациентите на инфективно се оставени на совест на вработените во ситуациите кога се селектира кој пациент ќе го добие потребниот кислород. А сето тоа поради неодговорност на власта и ограничените ресурси во болницата. И додека Штип и регионот од ден на ден ги зголемуваат бројките со позитивни од ковид-19, ниту Министерството за здравство, ниту клиничка болница во Штип имаат слух за потребите на болните. Ситуацијата на инфективното оделение ескалира. Апелираме за итна реакција од надлежните, затоа што не само бројот на болни, состојбата ќе почне да го зголемува и бројот на мртви во Штип. Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ очекува поголема ажурност од надлежните, бидејќи според нив, ако досега бројот на заболени од ковид-19 расте, во иднина ќе расте и бројот на смртни случаеви.